Ή με διούμητε ή γραγιάνετε και ρασβέρα που κόια λόγικα σε οδβίβαν να σε κοί γόβορνικ που δβάεσαι ρεπλίκη ή τώρα κόια στο νιέτνα ότι η ρεπλίκη νέμα βρίσκα σε όνο στο τέμα να δισκουσία όντως να ρεπλίκη. Εσέγα και σε γιάβητε να προτσεντουράλνο ζατ, έπασε και σε γιάβη, α, ρασβήρα. Παντνέ λίσνο μισό μπράτη ήτη, έσέγα. Οκ, ποτέ άρσιν. По тој аршин, значи бараш време, а ти си тој што го попречуваш времето. Што да ти кажам сега? Што да ти кажам? Е, па сега што да ти кажам? Па ме повика. Интервенираш кога ќе ти упаднам во збора, упаѓаш веќе, а немаш микрофон. Е, сега тоа е работава. Ја не ти се обраќам тебе, се објаснувам пред граѓаните и пред медиумите за оно што јавно го постави како прашање кај да ти најдам ден. А наместо да се збори за оно што е тема, секој ден си зборувате за депониите, за пожарите, за... Па добро сега, вие дискутирате, не сум дискутирал јас за тоа. Јас тоа не го кажувам затоа што сакам јас да го кажувам, само се да објаснувам по однос на прашањето што го поставивте јавно, по однос на мојата улога овде. Јас сум председател на собранието кој што треба да организирам да се води дебатата како што ја водите. А вие зборувате за се и се што не зборувате за оно што е тема. Да зборевте за темата, ќе се затвореше дебатата, ќе се добија, еве, 7 дена ќе се добија да можете да зборите и за депониите, и за се што сте поставили како иницијатива, како пратеници. Тоа е тоа што по однос на оно што го постави како прашање до мене. Ја замолувам да се повлечеш од процедурално за тоа што... Ама нема потреба ни за кратко, ни за дократко. Се е процедуралното, се е процедурално, да ќе биде 3 минути или 5 минути. Мислам дека нема што да кажеш освен оно што го кажеш. Значи да повториш оно што го кажа уште еднаш. Повтори уште еднаш тоа.